За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите мусака со боранија. Ја сечеме боранијата на парчиња. Морковите ги сечкаме на тенки кругови. Главиците кромид ситно ги сечкаме. Ги пржиме во тава на оган со загреано масло. Во тенџере на оган со зовриена вода ја ставаме боранијата да се обари. Откако кромидот ќе омекне, во тавата ги додаваме круговите моркови. Откако морковите ќе се запржат, во тавата го додаваме меленото месо. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Додаваме мешан зачин. Со лажица решетка обарената боранија ја вадиме од тенџерето, ја додаваме во тавата. Огнеотпорниот сад го попрскуваме со масло. Откако и месото ќе се запржи, содржината од тавата ја претураме во огнеотпорниот сад. Во длабок сад ги кршиме јајцата. Ја додаваме павлаката. Мешавината од јајца и павлака ја нанесуваме во садот. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Потоа ја сечеме мусаката на парчиња. Чинијата за сервирање ја украсуваме со два листа црвена марула. Две парчиња мусака со боранија ставаме на чинијата за сервирање. Декорираме со цветови брокула и половинки шери домат. Попрскуваме со маслиново масло. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 70 минути.